Раководството на Стелантис донесе изненадувачка одлука. Ќе се повлече од Европската асоцијација на производители на возила АЦЕА. Место тоа, сами ќе се соочат со предизвиците на иднината со воспоставување јавен форум на кој учесниците можат да разговараат за клучните чекори за почиста мобилност. Вториот по големина производител на возила во Европа не ги образложи причините за овој потег, најавувајќи дека деталите ќе бидат објавени пред крајот на годинава. Се огласи и Европската автомобилска лоби група, чиј претседател пред неколку години беше и Карлос Таварес, од каде кажаа дека, иако се тажни поради заминувањето на Стелантис, ќе ја почитуваат нивната одлука. Во оваа асоцијација членуваат скоро сите производители на возила кои имаат свои погони во Европа, освен Нисан, Сузуки и сега Тесла.